And finally, my message to the political scene, and in particular the people in parliament, is it's the highest time to start working, working, working. There's no time for holidays, it's time to work. Вака вахуите ги повика политичарите, посебно тие од невисоките легислативни органи, да го жртвуваат одморот летово и да се посветат на реформите. Поранешниот белгиски медиатор за надминување на политичката криза во земјава во време на пржинските преговори помагаше во процесот за реформи во медиумите, но поради недоразбирањата со ВМРО-ДПМН, неговата работа остана недовршена. Сега кога е формирана новата влада, тој одново се врати со истиот предлог. It is of course important that during the public consultations also all the relevant Важно е во јавните консултации да бидат вклучени сите клучни чинители по ова, се подразбира дека процесот ќе влезе во собрание. Во врска со тоа кога ќе се донесе конечна одлука за реформите, зависи од брзината на работата на собранието. Сите партнери на опозицијата, вклучувајќи и ВМРО-ДПМН, мислам дека е добра можност на конструктивен начин да се вклучат во диалогот. Некои од предлозите се однесуваат на анализа на финансиското и кадровско екипирање на радиодифузниот сервис, за чие подобро функционирање се планира да се извојат најмалку 1% од буџетот. Според Ван Хојте, најдобро за реформите во медиумите ќе биде владата да не се меша во процесот. Тој додаде и дека треба да се заокружи истрагата за нападот врз 52 новинари, но и да се преразгледа случајот на Зоран Божиновски, кој според него неоправдано долго е држен во притвор без да биде изнесен пред суд. Председателот на ЗНМ Насер Селмани рече дека нема време за губење и за експериментирање. Разговорите или идејата на реформите, токму тоа овој предлог да се стави на маса и да има јавна дебата, а потоа да се процесуира во собрание. Доколку владата се движи во овој правец, решенијата да ги бара внатре во овој предлог, ние немаме никаков проблем во рамки на нашите можности да ја подржиме владата, но сакам да најавам дека доколку излезе нешто надвор од овие рамки, ние ќе се спротивставиме. Според Салмани, предлогот за закон за медиумиот следната недела ќе биде ставен на јавна дебата во која ќе учествуваат сите заинтересирани страни кои може да дадат предлози и идеи, пошто се очекува за две недели предлог законот да влезе во парламентарна процедура. Во законската одлука не се офатени онлайн медиумите, но како што информира Салмани, со тек на време ќе се најде соодветен модус и за нив.